Сакам да ве информирам дека Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал и јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, со заеднички истражен тим од Република Србија и во координирани активности со ДЕА, Служба за борба против дрога на Соединетите Американски Држави, спроведе меѓународно криминалистичко истражување со цел сузбивање на организирана криминална група инволвирана во недозволената трговија со производство и продажба на дрога. Крајната дестинација е Република Турција. При акцијата спроведена на подрачјето на Тетово, откриена е нелегална лабораторија за производство на синтетичка дрога и од слобода се лишени шест лица, државјани на Република Македонија и Република Србија. По наредба на надлежното обвинителство, од страна на припадници на нашиот оддел за сузбивање на организиран и сериозен криминал, извршени се претреси на две локации во Тетово и пет локации во Скопје. Она што во оваа фаза на активности можам јавно да го споделам е дека се откриени досега најголеми количини на синтетичка дрога на просторот на Балканот, а доколку првичните проценки излезат точни, веројатно ќе биде и една од поголемите заплени на синтетички дроги во меѓународни рамки. Имено во лабораторијата откриена на локација, односно куќа во Тетово, според првични сознанија, откриени се над 125 килограми синтетичка дрога, или по некои првични проценки станува збор за минимум 500.000 таблети синтетичка дрога, чија што вредност ја надминува бројката од 2,5 милиони евра. Но бидејќи активностите се сѐ уште во тек, очекуваме дека бројките ќе бидат поголеми.